YouTube Macedonia. Say what? YouTube Macedonia. YouTube Macedonia! Woo! Thank you. Здравейте, рибери, и добре дойдовте во вториот ден од VidCon влогот. Мене мислам дека ми е малце фатен гласот од вчера. Ако ово се секијам, се диревме, кога се вратевме на тоа? Значи ќе зборам пака цел VidCon. Браво. Топ. Како и да е? Еве, ќе се дерам и ќе ми се врати гласот. Види, ќе го се дерам, не се приметувам. Ај, доста лажеш, доста лажеш. Требаше да станеме 7-8, се ето е типо. Гледа, вието го буве. Става та крият, дем, там е дзянзите мам, слишаш? Е, рипа ми. Ай, може да ке фатиме последното нещо на VidCon. Всеки регистрациите трябва цел ден, ако требаше да се баля, се иде, немаше не примат. Поздрав до Телеком, знаеме дека сме аз. Сега гидеме. Јао, добар ден на сите, јас се викам Джипи помеѓу секој празно клипче ставам Биби Боби, ме натера да возам Париз дака. Позволете да кажам само една порака. Почитувајте се сите, подајте си рака. Јас сум Джипи. Јас сум Джипи. Како Ал Капоне, ефективна. Јас сум Джипи. И во микрофона често шиштам така правам на мене. Само за даве опуштам, али бип. Ставаме тука цензура, Боби дежура. Ютубот го бришаме со политура. Авантура се кај бип. Не сакам да се почувствува како да е гей. Поздрав и до еден посебен диджей. Поздрав и до секој човек што не гледа на дисплеј. Огромен поздрав и до джиперите мој. Не можам да ги пратам, зашто веќе себе спроји мокта. На поздравот ме прави возбуден. Следите поздрави, кога ќе се вратам, јас од роден. Немам воздух веќе, зашто одам и во исто време пејам една песна. Боби, ајде да се љуљаме на Бандерава. Добришуваме кон Рај. Рај Амстердам. Рај Амстердам, Конгрес Центар, таму ќе било VidCon. Отидовме пешки. Ена го она изгледа. Ние сме само... Чипи. А, сврти. Е. Ние сме само на неколку чекори од најдобрите јутубери во света. Не дели вака, неколку чекори. Ој. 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 Oi! Oi! Сликаме? Да? Ајде да разгледаме што има. Имавме нешто таму извидница на блузи. Да, баце се прошетав, имаше блузи, имаше некој Мутика Морнинг се таму. Да, исто мюзикали, некои звезди на мюзикали правеа говор. Не следиме мюзикали, така да не ги знаеме. Yeah. И сега за 10 минути правиме пауза и за 10 минути влагам натрак има Q&A со Смош. Така да, ако успееме да извадиме прашање за пуцици, покушци, или за позме, или за... Па сигурно не знаве, сигурно... За се слушаме, л***. Ама, ја, сега ќе идеме на Q&A и ќе... И се враќаме во хала. Типол, сега треба. Еве ни места да кај да седнеме. Ене валјда они кај ќе седат. И... Let's go! Еве ги бе. Таа слика, брат. На Иан Хикокс, таа слика. Кај ќе седиме? Парапап, парапап, пап. Боби, are you ready? Псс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 
How's everybody doing? Good? That's a good photo you chose of yourself. I like that. Oh, yeah. Nice. Yeah. That's a very pro. I thought about sitting down and I was like, should we sit? Is it, wait, should we sit or stand? I don't know. You know what? Maybe you sit, I'll stand, yeah, and whenever I sit, you sit. Good. We're doing a Q&A. Yeah. Yeah! Do you guys have some questions? We may have some answers, no guarantees. Oh, come on, no dabbing. All right, if I see anybody else dab on camera, they do not get that. Everyone, stop. Who out of the first of you started Smosh? Was it one of your ideas and one of you just joined in, or both of your ideas together? That was a good question. He asked which one cares so much about it. Right, yeah. Like, this is like we've worked our entire lives to do this. Are you going to do the, well, because I have the first line, so are you going to do the music? I don't think I could do the music and then immediately go into my line. I think that's a lot of pressure. All right, well, we can try. So well, maybe someone out here can help make some music with a microphone. Beatboxers, are there any beatboxers up in here? This guy right here is a beatboxer. All right, there we go. Wait, I don't believe it. What would be bad if I pulled up lyrics to my own song? No, you just go with it. Let's go with it. All right, okay. I don't think I remember. Are you ready? All right. Oh, yeah. Here's the thing about saying fire truck. It starts with F. Whenever you put your mom all out of luck, no longer have to explain. Oh, woo! As far as I know. That's amazing! That was great! Yeah, that was awesome. Thank you! Thank you! I didn't know I didn't know there'd be a professional beatbox. I didn't either. I thought someone would be like, look what I do. 2, 1, go! Oh god, why am I doing this? Did you touch the ground? I don't know the rules! Yeah, sagam da se pozda. Holding me tonight, cause we're scared to be lonely. Slušaj ga basom. Džiberi sebel, malo zbrvime so Jasarštajn. I se zapoznamo, on se slikna so nas, nije so nego ne, top. Ajme, moram da mu kažem na Antoni da reče YouTube Makedonija, stoj. Stoj malce. Oh, there's a picture. Yeah. It's a picture or video? Yeah, it's a video. Say YouTube Macedonia. Say what? YouTube Macedonia. YouTube Macedonia! Woo! Thank you. Са години сум го гледал, бре. Сега до него. Викам немало PewDiePie, не бе зашто. PewDiePie. PewDiePie. Pews. Ама знаете друго што има? Smosh. А знаете друго што има? Джипи. Има Bobby Beatbox. Кажи шо? Види таму шо има доле. Найди го. Доле. Найди го. Уй. Кој го цртал? Ей, кој? Кој го цртал? Ниша. Турки, Албанија, Македонија. Ајде бе. И Косово, брат. Абе тука има од сите држави кај нас. Чип е возбуд. Јас сум со Ранц. Јас сум со Джипи. Што ќе правиме се? Позади се одржа некој митинг со некој женски тувери. Не ги знаеме. Не ги знаеме. Една знам ја, али другите не ги знаеме. Чекаме приквечер ќе има како late night show со повеќе јутубери. И се не знам дали пак Смош ќе бидат вечер или утре вечер ќе бидат пак Смош. Со таку јутубел. Утре, нека ви кажа за утре. Сум други јутубери, вака ќе гледаме с нема, ќе имаат Q&A, ќе гледаме да прашаме, бидеќи со Смош не ми остава, али го натера фантови да рече јутуб ќе дојде. Вау! Е, не ги иначе женските. Да не, томска случајно. What was his name again? Dula. Dula? Yeah, say something. Hey Dula, something I'm probably nice pronouncing that wrong. Okay. I mean, I feel like I have to say something nice. So, you're beautiful. Yes. And good job being so beautiful. Vitkom, од што е толку интересно, did you remember to eat? Have you had enough water? Јадевме? Пиевме?
looking for somebody, for some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Looking, I can tell. Идеме кон другиот влез тука. Сега ќе видиме што има тука и дали има нешто интересно. Ене сме ние таму во стакленцето. Дзе. И ајде да видиме. Зашто градат хотели во вода? Зашто градат? Ова е нивниот холидеј. Нибе, ние решиме се вратиме во хотел да напуниме батерија, камера ми е празна, телефонот цркна и и кога ќе стигнеме, ќе полниме, ќе одмориме и 7:30 да се вратиме да гледаме тоа нешто late night show со јутубери. Јутубери. Правевме лајвстрим соба 2, мислам нема батерија. И сега Боби шерна дека ми снема батерија. Зашто ми правиш така, Боби? Да знаш луѓето. Како сам се гледам лајв? Колку ни фалите, ја неам ста... А, толку. Джупери, моментално е 7:17, а 7:30 треба сме таму, а пола сат е пешки до таму, така да ја ви предлагам малце да трчаме, малце се да бавиме со нашето јадење и нашите екскурзии по маркети. И сега воопшто не брзаме, ама... Еве, пуштаме чекор, видете чекор. Цак, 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 цак. Малце закаснивме. 10-15 минути закаснивме. Ама нема везе, се ајде. Оу, па нема луѓе. Ова се еден по еден ќе искачат, може да сме пропуштили, некој ли нема везе. Thank you so much. Oh really, is that just a random coincidence? No, it definitely wasn't a random coincidence, and I definitely did this on purpose because I know that orange is the national colour of the Netherlands. Like, I know this. Which I have no idea. Dear YouTube, I just want to say thank you for saving my life. When the real world molded me, scolded me, and attempted to tell me to get a real job. Thank you for believing in me. And when they were buried in the graveyard, my insecurities had built in my head, thank you for bringing my dreams to life. Thank you for listening, because you were the glass that was always half full whenever I wanted to pour my soul into it. Thank you for giving me a voice. Thank you for showing me that there were more important views than the ones I was forced to believe at home. Thank you. Thank you for turning my bedroom into a film studio, every bathroom into a photography opportunity, my PC into a TV, and my camera into a life support machine, because every time I turned it on, it resurrected me. You see, YouTube is not just a hybrid of television, it's a mouthpiece for a generation. It's the fountain of youth for the youth, the holy grail for the holy and the unholy as well. It's the Excalibur for those who are unafraid to shoulder the burden of being King Arthur in their own kingdom. And if you happen to be into sightseeing, it's one of the most interesting sights to see in the world. So this is a message to the creators. Be proud that you've adopted this love child. Be proud parents, because you are standing on the podiums of history. And although it may seem uncertain now, you are helping to create and build the future for the next generation. Safe. I won't hold it against you. I'll just, you know, make a mental note of it. So, for those of you who don't know, they already gave the introduction. I think there's just one way to end this, don't you? I think so. I'm gonna do my best. Amsterdam! Everybody knows!
Казвам Джибери и добре дойдохте в последния ден на VidCon, където ние се успиваме по втор път. Днеска е топъл ден, за първ път ягна на едно съм надвор и стана Жешко во Холандия. Верува ли не? Жешко е тука. Планът беше на почеток да идеме со... Марко иде преко трева. Планът беше правителен да идеме преко автобус, ама ако славиме дека с автобус е 20 минути до 25, а пешки е 30. Не. Ма нема ни 30 минути, не идеме. Ма нема, сега ќе пушти ме еден чекор. Is that something that you found easy? Is that something that comes naturally to you? Well, yeah, and similar to Nathan, I've been doing this for a very long time. I'm 20 and I've been making videos since I was 13 probably, so I sort of... Завршивме со аудиториумот. Зборев за јутубот и... Искреността на јутубот и јутуберите, уствари, не на јутубот. Да. И сега за помалку од пола сат ќе има Dynamic Duos во Hall 1, каде што Smosh, Rattenlink или по-добро Good Mythical Morning, како да ги знам. И едниот од браќа Fine Brothers ќе... Не знам што ќе прават, ама ќе бидат они. Така идеме сега на тоа. We just had the same humor. Our minds are very much alike for all those years. We kind of built up the same sort of humor. We watched the same shows. So we were very much in tune with each other's sense of humor. So when we started making videos, like everything just made sense. And when was the moment that you realized this was going to become larger than what you thought and now you're a duo forever? I think that it was just that we enjoyed making videos so much. So. And what about you guys? Yeah, we met in first grade, which is 5 years more show off than you guys. Q&A со Rattenlink. Джипери заврши Q&A со Rattenlink и сега... Picture? Yeah. Sure. Hello. Hi, is this a vlog or a picture? Maybe it's not a picture, it's a video. It's a video. I'm not looking, so why is it not a video? I don't know. Okay, thank you. we'll get a frame from that. Thank Perfect. You, man. Thank you. Ето тоа беше сега. И... Зашто само ја им влагам со видео? Да си го догот. Да си го дадам код догот. Јао, јао, јао! Джипери, сега е 7.15, 7.30 почина последниот. Се вика Late Night Show, каде што ќе бидат. Се радам најглавните јутубери, бидејќи ова и затварање на Винко... Винко? На Винко. Джиджер! На VidCon, така да би требало најспектакуларно да заврши и ќе гледам да снимам колко што можам со меморијава. Така да... Не, знам дека... Добро, да тесно сме. Да, знам дека добро е Сан Флеров тука што се покажа, али нема везе. И ја, празно е се, сите си отидени, сите фатиле место. Джипери, идеме сега, ајде се, гледаме таму. Jako, fitko. Food at me now. This is weird. Well, good. As long as you're eating, is it Dodie Yellow? No.
for that enthusiasm. It's been great. So have a good night. Be safe. And as we say in our hometown, don't forget to be awesome. Bye, guys. Ялегнахме, да. И ке спиеме сега. Боби. Боби. Ке спиеме, Боби. Ке спиеме. Айде, Боби. Кажи нещо, Боби. Нещо, Боби. Хвала, Боби. Имам още една минута меморио камера. И много не заспие. Депаркирани пред аеродромската сграда. Веднъж да ги препаркират своите возила. Слушайте, ако не я препаркираш на возилата отпред аеродромската сграда. Стигнахме во Македония. Айде, айде, айде. Мюзик фор стигане. Окей, джипери, тука е и крајот на ова Виткон патешествие кое, за жал, втора епизода доцнев, ама се намнема, се не олјутите. И не сакам да одолговлекувам на крај, но сакам само да кажам дека се во ова нешто неверојатно што гледавте, Виткон, каде што не е работата само познати јутубери што се собираат, работата е што секој од публика знаеш дека некаде далеко има свој јутуб канал и своји желби за на јутуб. Сите тие стотици и илјадници луѓе што беа присутни таму, сите се стремат кој ден на иста цел, сите имаат исти или слични соништа, а тоа е јутубот. И гледката да видиш толку многу луѓе од секаде од светот дојдени на едно место со исти соништа, со исти желби како тебе, е навистина неверојатно. И да ги видиш и да се запознаеш со некои од јутуберите кои со години ги гледаш на екран е навистина прекрасно чувство. И сето тоа е благодарение на вас, джипери. Благодарение на вас што ви имава толку голем број. Благодарение на вас што Телеком реши да направи ваков надпревар, бидејќи виде потенцијал во сите нас, виде дека ви има вас во голем број и виде дека е возможно да се оствари се во ова. Благодарение на сето тоа испадна да добиеме карти и да отидеме на нешто вакво спектакуларно. И не можам, едноставно, што и да направаме малку за да ви се заблагодарам, джипери. Навистина, од се срце ви се заблагодарувам за се, бидејќи, пак ќе кажам, вие ми го сменивте животот и на добро, мислам. И едноставно, не ми се верува. Не ми се верува дека се во ова се случува. Така да, джипери, уште еднаш од се срце ви благодарам за се. За се. И како што реков, нема да одолговлекувам. Мислам дека е време да завршиме, како што и секогаш завршуваме, джипери. Благодарам за се, джипери. Но на крај, доколку ви се допадна ова видео, оставете лайк, доколку не дислайк. Ја немам друго што повеќе да кажам, така да поздрав за вас, джипери, и се не убаво, и ќе се видиме со наредно видео утре. Чао!